Добр ден. Ја загуби власта на парламентарните и лидерското место на партиските избори на социјалдемократите, но екс-словеничкиот премиер Борут Пахор не се откажа. Навидум политички мртвиот синоок социјалист пред 7 години атакуваше за позицијата председател. So what? Сите му предвидуваа фијаско, но некогашниот манекен со оригинална кампања успеа да ги загрее традиционално ладнокрвните словенци. Пахор по 12 часа дневно чистеше улици, гаснеше пожари, правеше фризури, продаваше зеленчук на пазар. Несудениот аутсайдер го победи фаворизираниот Данило Тирк со двојна разлика. Во трката за втор мандат, пред 2 години за време на председателската кампања, тој пропишачи цела Словенија и доби нов 5-годишен мандат. Од куќа до куќа и во најдиректен контакт со граѓаните, дневно пешачеше по 40 километри, придружуван од неговиот син и две представнички за односи со јавност. Каса во Сфанти ја пустили, саме. Ја за победу било потребно радит 5 година. Некои го фалат заради младешкиот изглед и добрата физичка подготвеност, додека политичките опоненти го критикуваат за популизмот и тврдат дека е заведен од социјалните мрежи повеќе и од американскиот председател Доналд Трамп. Пахори во минатото го нарекуваа крал на Инстаграмот.